Тема денот на формирањето на Сојузот на филателисти на Македонија 29.1. далечната од оваа перспектива 1950 година. Гостин во Македонија наутро е Виктор Габер, секретар на Сојузот на филателисти на Македонија. Добро утро. Добро утро. Добре дојдовте во нашето студио. Добро ве најдов. Да, за некој следен повод ќе зборуваме во едно поголемо студио, новото што го подготвува македонската телевизија. Прво, да на почетокот да го заокружиме овој датум како еден од најважните датуми во постоењето на Сојузот на филателисти на Македонија. Како се дефинира филателијата и каква е низината улога во општеството? Па, филателијата е љубов кон нешто посебно, нешто што фасцинира, да кажеме. Тоа е фактички една сериозна колекционерска работа, собирање на марки, поштенски картички и друг материјал од кој што функционира меѓу земјите. Првите марки се направени за да се наплати трошокот на пратката, разбирате, али после тоа се видело дека бидејќи имаат во себе една уметничка вредност, на нив им се дало еден посебен пристап, односно колекционерско. Колекционерството во суштина значи, знаете, се собираат и монети, се собираат и марки, се собираат и кибричиња, ние како мали деца, знаете. И тоа колекционерство преваѓа во една организирана работа, која што и на светски план се афирмира поштенската продукција на секоја земја. Со марката патува. Марката ја афирмира земјата и марката за вредностите што се на незе нанесени, верувам сте виделе марки, има и уметничка одредена вредност, бидејќи уметници ги прават марките, тоа е афирмација на самата земја во странство. Нашиот сојуз е формиран, како што кажавте, 50-та година и од тие први основачи само еден имаме кој е моментално наш доаѓен, тоа е Климе Поповски, а ние помладите, да кажеме, не сме баш млади, али секако сте помлади. Секако сме помлади од него, а тој ни пренесува искуства кои што ние ги афирмираме не само на домашен план, туку и на светски план. Нашата организација, Сојуз на филателисти на Македонија, е членка на светската организација, таа е ФИПА и на европската. Да. Како течел развојот на организацијата? Сигурно во денешно време и во 1950-та не биле исти условите? Да, бидејќи, ево, например, на Балканот прва поштенска официјална организација била во време на турската, односно на османлиското владење, 1843-та почнала поштата да се развива. Замислете, до 50-та година ние во Македонија не сме имале под нашето име. Тоа се менувале власти и тие власти формирале поштенска организација. Кога се формирала нашата после 45-та година, ние сме почнале со развојот одел горе-доле, што би се рекло. Во почетокот, бидејќи се мислело дека оваа организација представува клуб или членство на повикани или добростоечки луѓе, после тоа доаѓа до тоа да таа фактички станува организација на помлади, кои што нема толку средства за да купуваат марки. Така да е нашава организација од некои си 1500-2000 луѓе членови, денеска се сведува на негдека 30 до 40 редовни членови. А кои се членови на организација? Членови се сите слободно кои што собират марки, колекционери. Во принцип колекционери кои што разменуваат со други земји она што представува таа вредност, што ви кажувам, бидејќи марката, како и монетите, имаат своја вредност која што ти ја плаќаш за да ја купиш таа мала уметничка творевина. Таа уметничка творба до таму се оди, до толку е истенчен односот кон таа уметничка творба што со прсти не смее да се допира. Сега не знаеме како е кај другите колекционери, меѓутоа тука сигурно работите со пинцети, сме го гледале тоа, нели? Да. Треба да се има посебен материјал, односно пропратни средства за да се добро организира таа колекционерска дејност. Да, марката има позади, знаете, лепак, порано немало начин како да се тие марки класифицираат. После се направени албумите каде што се тие се сектираат, а сега има и специјални албуми каде што има позади слика на марката, па во целофан се става и така натаму. Вредноста на марката своевремено се губи и се добива.
Затоа што луѓето мислат ако марката представува вредност која што ќе донесе некое богатство, тоа не е точно, бидејќи марките се во принцип, ретки се тие што се многу скапи, тоа се знае, Маурицију Стариот и така натаму, но марката представува еден нов квалитет, затоа младите можат многу да учат. Нашата генерација учела историја, географија, социјални работи, државни системи. Она што представува најдобро е да се има колекционерство на одредена тема. Темите се од спорт до фауна, флора, што те ја знам, заштита на природата, например сега што е модерн, заштита на животните кои што се во опасност и такви работи. И затоа е добро младите, доколку се спремни да влезат во ова, они многу ќе научат. Ние сега почнуваме на кампања и во школите, да ги запознаеме младите колку они добиваат со колекционерство. Затоа што тука еден систем е. Кај младите се внесува тој систем на колекционирање, на систематизирање, еден ред на односи преку марката нормално. Какви се очекувањата со оглед на тоа дека денешната младина живее дигитално? И тоа е точно, некои пошти веќе само дигитално работат со марките. Немате шалтери. Децата размислуваат дигитално во денешно време. Точно, ама децата преку дигиталната нивна комуникација со светот набавуваат и марки. Марките ги гледаат. Убавината на марките сега дигитално можеш да зголемиш, па да научиш повеќе за таа марка и да пребаруваш. Ако знаеш таа личност е историска, во уметноста или во културата, мислам, било кој област, дигитално можеш веднаш да ја најдеш. Така да марката представува еден порив за да се влезе во некоја нова област. Потребни се повеќе вакви пориви, потребни му се на современото општество, да го наречеме современо. Институцијата Пошта и на Македонија и Сојузот на филателисти, каква е соработката со оглед на тоа дека сте директно поврзани? Да, директно сме поврзани, таа ни помага во одредени ситуации, ние би сакале повеќе, особено сметаме дека треба во тој одбор што ги формира програмите за следната година за маркет, да има некој наш представник. До сега имало, но со некои промени во организацијата на Поштата, ние моментално немаме свој представник и тој одбор што формира конкретни точки во врска со издавањето на марките за следната година, сметаме дека треба да бидат и уметници. Уметници кои што ќе го дадат оној посебен шлиф, што ви рекол, извинете на израз, на марката да биде стварно вредна и да привлекува. Бидејќи марката ја представува државата. Марката патува. Марката експонира она што е вредност во одредена земја. Колку, на каков временски интервал, колку фреквентно се издаваат марки од Македонија? Па тоа зависи од темите. Темите кои што ги утврдува, ви кажувам, одборот во поштите, во Македонска пошта во случај, зависи колку имаме. Имаме јубилејни марки, има редовни марки, има тематски марки. Например, ево, ние сме членка и на Европската организација. Секој 9 мај, денот на Европа, се издаваат марки со ист мотив за сите овие земји кои што се во Европа. Бидејќи Европската поштанска унија има донесена одлука да ист мотив да оди во сите земји. Тоа е една заедништво многу богато. Комуницирате на меѓународно ниво? Да, нашите членови учествуваат на многу изложби. Од 2003 година наваму, од Лисабон, ние учествуваме на светските, на европските и на Балканфила. Балканфила е специфична организација на балканските земји од Словенија до Турција и сите земји во овој регион, независно од сите други политички, економски и слични ситуации, учествуваат на такви средби. Последниот пат беше во Белград, Истанбул, Варна и така натаму, да не ги редам сега, Атина, и нашите учествуваат, каде што добиваме и доста награди. Ние тие награди ги објавуваме и колку медиумите ги пратат. Колку? Како се ценети македонските марки? Претпоставам од контактите со меѓународниот фактор во оваа дејност, си разменувате мислења, идеи и така натаму. Како се ценети нашите марки таму? Ја мислам дека се ценети како и сите други балкански земји, и пошироко, затоа што видите, кај марките зависи и од тиражот. Доколку е помал тиражот, ти имат поголема вредност. Ние сме земја која што не може да изфрли тираж 20, 30, 40 илјади или 200 илјади, како Југославија своевремено издаваше.
Така да, нашите марки кои што излегуваат од неколку илјади примероци се барани. А тоа значи дека и вредноста им е. Сега денеска тие и се продаваат и на интернет, така да ќе видиме дека некои трговци светски ги имаат тие марки и ги пласираат. Значи, претходно ги добиле од нашата пошта на одреден начин, бидејќи има договори меѓусебни и така натаму. А дали членовите на Сојузот имаат своја некаква издавачка дејност со оглед на тоа дека ова се марките се својни публикации? Да, ние имаме голема издавачка дејност и тоа од нашите членови кои што јас не знам дали ви дадов... Да, одат инсертите во меѓувреме дека ние разговараме. Да, може уште еднаш да ги видиме. Да, ја можам и да ви ги кажам. Стево Савевски, например, јас издавам, Павлевски, нашиот председател, исто така издава еден каталог за годишните марки. Тука е Климе Поповски, што го спомнав, кој мал лексикон издаде, кој за подучување или и афирмирање на филателијата на светски план. Еве го Климе Поповски, сега го гледате на екранот, што го напиша нашиот лексикон. Ова е заедно со Климе го направивме на македонски и на англиски, Скопје на поштенски марки. Тоа е Свето Заревич, Бранислав, кој што издаде за печатите во Македонија. Ова е од Павлевски, Синиша, годишното издание на... Ова е моја со Стрезовски, Зоран, што го издадовме за Велес на поштенски марки. Исто така е, продукцијата е голема. Проблемот е дека ние кои што сме, да кажам, под наводници занесени во оваа работа... Па не сте под наводници занесени, сте сигурно бидејќи ова уметничка сфера на живее. Да, ево, од Стеван Ставевски. Зборот ми е дека ние ја афирмираме земјата на овој начин. Разбирате, ова е ситна работа, ќе речете, но многу значајна... Ја сочувате традицијата, историјата, или другото? Во марките најголем дел се историски теми, да се разбереме. Од првата марка каде што како се вика, она од нашиот манастир од Бигорски убавиете дрворези. Тоа е првата и феноменална марка која што денеска ни светот се шири. Чуваме една марка од Европското првенство шах 2001 година во Скопје, дали таа има некаква вредност? Таа има вредност во рамки на оние што се филателисти кои што собираат темата шах. Без таа марка тешко може некој било каде, у Гвинеја, ако сакате, или Америка, или било каде, да собира марки од таа тематика шах, а да нема таа марка. Виктор Габер, секретар на Сојузот на филателисти на Македонија, повод за денешното гостување формирањето на Сојузот на филателисти на Македонија 29.1.1950 година. Благодариме што одвоивте време да дојдете ова утро. Ете ве покануваме да ни посочите и други моменти од оваа тема, па да ги обработиме заедно и да ги информираме граѓаните. Благодарам уште еднаш. Благодарам се во интерес на афирмација на некои наши вредности.